Веќе осум години поред жители на село Тработивиште од општина Делчево бараат да им се асфалтира улица. Станува збор за единствената улица која сѐ уште не добила асфалт, а на која има повеќе од 10 куќи. Реакцијата на жителите стигна и до телевизија Стар, од каде побараа помош. Веќе осум години во Тработивиште и имам куќа од црквата надоле, на кај пумпите. Пумпите го викаат тоа кај што водата се прави. Значи, живееме во 21. век, сакаме и ние да излеземе на асфалтен пат, сакаме и ние да биде улицата до крај осветлена. Они нешто кажаа дека ради пумпите ќе се асфалтира, ама тоа „ќе“ за мене е од глаголот лажам. Инсистирањето на жителите е последица на големите проблеми кои тие ги имаат и при најмала промена на временските услови. Затоа што таму е, сине, копано на 60 или 70 метра. И нонстоп замрзнува водата, нонстоп цевки пукаат. Они ако ја асфалтираат улицата, а да го остават тој проблем, ќе треба пак да се раскршува асфалтот, да се онади. Е, кога врне дож, има дупки. Од општината стигнуваат оптимистички најави. Истата улица, освен што ќе биде асфалтирана, ќе биде приклучена и на новата филтер станица, информира градоначалникот Горан Трајковски. Тендерот ќе биде распишан откако ќе заврши вонредната ситуација. Во истиот тој проект, бидејќи тоа е пристапен, истата таа улица е на пристапниот пат во водоснабдителната станица, ќе биде асфалтирана. Тоа го знаат жителите кои што од цело село Тработивиште и жителите кои што живеат на таа улица и верувам дека, бидејќи се парите од Швајцарската конфедерација, односно финансиските средства, и дел од тие средства, 1 300 000 швајцарски франци се од нашата влада. Сега во оваа ситуација да видиме, бидејќи кризата што го зафати цел свет со вирусот COVID-19, ќе видиме дали овој тендер ќе биде распишан во овој период. Ова секако е добра вест за овдешните жители, но сѐ додека ветеното и не се реализира, тие на својот проблем, тврдат, редовно ќе потсетуваат.